Госпоѓа Тасева, каде ја лоцирате вината што екс-премиерот Никола Груевски после четвртокот му се изгуби трага, а после речиси три дена е лоциран во Будимпешта? Веднаш на прва, ако треба да се одговори прашањето, тогаш вината е во полицијата. Значи, оние луѓе кои што требаше да го обезбедуваат, службата за обезбедување на премиерот, слушнавме, на поранешниот премиер, слушнавме дека биле таму цел ден, а не направиле обид да контактираат со него. Таа ги контролира исто така и границите. И не може никој да не забележи дека лице на кое што му е изречена мерка за безбедност, одземање на патна исправа и кој што не смее да ја напушти државата, дека ја напуштило државата. Изненадени сте од бегството на Груевски или сте разочарани од неажурноста на или инертноста на органите на прогонот? Искрено кажано, не сум изненаден и очекував дека тоа ќе се случи, само кога, како. Оти беше од неговите настапи и изјави најавувано. Кој знае да чита и да гледа, беше најавувано дека нешто припрема во таа смисла, бидејќи во негови некои гестови порано со давањето на конференции за штампа пред судовите, во самите судови, тврдењето дека се врши политички прогон, закана по живот во неговиот твит, сега ќе видите, сето тоа било подготвувано и спремно за да се случи тој чин.